За едни село, за други предградија на Скопје, а за општина Газибаба, со своите 2600 гласачи, Јурумлери е значајна избирачка целина. Во ова место ништо не асоцира на референдумот в недела. Дали жителите на оваа рурална средина се информирани за процесот и што содржи договорот со Грција? Добар ден, може ли кратко две-три прашања ви поставиме? Јазикот дали ќе остане македонски, дали ќе биде северно македонски? Никој не знае ништо. Тоа за мене, ја стар сум, не се разбирам, ама да видам да не верувам тоа, јазикот дали ќе остане или нема да остане. А за етничките Македонци ќе си останат Македонци или ќе бидат северно Македонци? Ништо северно, само Република Македонија. Ништо Северна Македонија. Од тоа нема ништо. Мислите дека ќе остане за домашна употреба само или за цел свет? Ништо бе, какво домашно, какво ништо. Тоа само колку да онади ништо, само Република Македонија и у НАТО, посебно да се гласа за НАТО и ова. Сум за НАТО, мислам, и европска, ама за ова северна, не. Референдумот ќе гласате? Не. Дали мислите дека јазикот ќе си остане македонски или ќе се преименува во северно македонски? Тоа не знам, тоа одлучува владата, ја не. А во врска со тоа како ќе се нарекуваат, на пример, етничките Македонци, дали ќе останат или ќе бидат северно Македонци? Тоа нормално ќе си остане, што. Кој си живее тука, ќе си живее, кој не. Дали го разбирате договорот со Грција? Што мислите дека ќе биде? Дали ќе... Ни го разбирам, ни ме интересира. Така. Фала ви. Незаинтересираноста или незнаењето не не поколеба да продолжиме да разговараме со жителите на Јурумлери. Сретнавме граѓани со интерес за деталите, но не и со знаење за фактите. Дали мислите дека после тоа ќе си остане јазикот македонски, дали ќе се преименува во северно македонски или ќе има фуснота со дообјаснување? Па ја мислам тоа чим Северна Македонија и јазикот ќе биде северно македонски, веројатно. Мислите дека и етничките Македонци ќе се преименуваат во северно Македонци? Па да. Северно Македонци сигурно. Чим се Северна Македонија, ќе бидат и северно Македонци. Јазикот ќе остане македонски, дали ќе биде северно македонски или ќе биде дообјаснет со фуснота? Тоа не е сигурно, тоа го кажуваат, ама ако не остане, што ќе правиме после? За да си остане, јас сум за да си остане јазикот, а за НАТО и за оно не за да одиме. Мислите дека етничките Македонци ќе си останат Македонци или ќе ги преименуваат во северно Македонци? И тоа е лошо. Не ми е јасно тоа да го кажам, ама нешто ми сумливо тоа за Северна Македонија. Ќе мењаш пасош, ќе мењаш ово, ќе мењаш се. До недела, на автопатот покрај Јурумлери, ќе поминат уште многу тимови на кампањите за и против. Дури и некои од нив да застанат во селото, се чини тешко веројатно дека ќе придонесат за жителите на ова место да донесат одлука базирана на факти.